Во недела, во 21 часот, пред изборот за мис на светот, стасува заканувачко писмо од најлошиот криминалец на светот. FBI го пушта својот таен агент како мамка на изборот. Но тука настануваат смешни ситуации. Кога ќе треба да научи како да оди, да зборува и да се однесува како потенцијална мис на светот. Мис Таен Агент со Сандра Булок, Майкл Кейн и Бенджамин Брат во недела во 21 часот.